Во организација на Општина Македонски Брод и Здружението Форум за авангардна креативност, на 1 и 2 јуни во Самоков ќе се одржи третиот по ред адреналински фестивал на отворено Самоков Екстрим. Главната цел на овој фестивал е развој на туризмот во поречкиот регион и ставањето на Самоков на мапата на атрактивни дестинации за авантуристички туризам. На овој фестивал се очекува да присуствуваат над 500 влюбеници во природата и авантуристи, кои што ќе учествуваат во возењето на теренски возила, мотокрос, возење на АТВ возила, како и планинарење. Овие настани се одлична можност да се виде недопрената природа на општина Македонски Брод, која изобилува со многобројни шуми, извори, пештери, билки и многу други ретки можности кои може да се видат само во нашата општина. И сите оние што сакаат да се запознаат за деталите на фестивалот и на турите кои што се дел од овој фестивал, можат да го посетат фанпејџот Outdoor Festival Самоков Екстрим. Покрај сместувањето во приватните капацитети, на стадионот во селото Самоков ќе има можност и за кампување, а покрај спортскиот дел ќе има и базар каде што ќе може да се видат и вкусат традиционалните локални специјалитети. За сите љубители на планинарењето создадовме една патека кружна од 15 километри. Патеката почнува и завршува во Самоков. Патеката би ја категоризирала како средно тешка тура, која што е прилагодена за сите возрасни групи. Очекуваме голем број на посетители, така да многу е важно да се задржи редот и дисциплината на возењето. До сите учесници да се придржуваат до правилата на организаторот со цел да се избегнат било какви несакани последици и да се наруши интегритетот на настанот. По трет пат како дел од фестивалот ќе се одржи и велосипедската трка Велоче низ Порече. Така се вика и годинашнава тура, на другата страна на Поречието. Одиме од Извор манастирот ќе биде стартот, црквата Пресвета Богородица, Томино село, Сушица, Инче, Могилец и пак назад. Поречието во моментов е најнедопрената средина во Македонија, каде условите за развој на овој вид на туризам се буквално неограничени.